Кога ќе стигне потребниот дел од Италија за да се реши проблемот со климатизацијата на хирургија, од заеднички служби не знаат. Поради дефект во системот за ладење во операционите сали на клиниката Тоарилуц, вчера беа откажани веќе закажани операции и примале само итни случаи. Од Министерството за здравство тврдат дека на сите други клиники непречено биле третирани пациенти. Најдовме бекап решение, таму веќе се работи и има, моменталната ситуација не е тоа што треба да биде, значи чилерите не се сменети бидејќи треба да бидат импортирани од Италија, но бекап варијанта за да може соодветно да се дават здравствените услуги и тоа е функционално. Дефектот во климатизацијата на хирургија пак предизвика и партиски критики. Од опозициската СДСМ обвинуваат дека власта го става во ризик здравјето на граѓаните. Кога во хируршките сали нема услови за работа, не се одложуваат само операции. Се одложуваат нечии надежи за оздравување, се продолжува нечија неизвесност, се доведува во прашање безбедноста на пациентите. Кој гарантира дека одложувањата се безопасни? Кој ќе сноси одговорност ако се случат компликации поради чекање за операција? Поред информации на Сител од Клинички, кон крајот на минатата недела, поради високите температури прегреал системот за ладење на хирургија, а температурата во дел од салите била неподносливо висока, што пак претставува ризик од инфекции за пациентите. Александар Динев, Сител телевизија.